Крајот на учебната година е времето кога се случуваат голем број на надпревари на општинско, регионално, државно и меѓународно ниво. Во тој контекст и учениците од музичкото училиште Боро Џони зазема голем број на учества, но и донесоа награди од своите настапувања во државата и надвор од неа. Разговараме со професорот по гитара Васко Пиличев, кој што е еден од активните професори во овој колектив, кој што носеше своји ученици на различни надпревари. Меѓутоа, во пресрет на предстојниот надпревар во Ниш, соседна Србија, ќе позборуваме со него колку ученици ќе настапат и од какво значење еден учеството на еден таков надпревар. Професоре Пиличев, еве најнапред да спомнеме дали после Ниш има и други планирани надпревари и се разбира колку ученици ќе представите на тоа надпреварување во соседна Србија. Така, ние сме при крај на школската година и како што рековте, сега е сезоната на надпревари. Во Ниш, во Србија, ова е 13-ти надпревар поред и е доста посетуван, како да кажем, нели надпревар, бидејќи има навистина голем број ученици и студенти од различни возрасти кои се поделени во групи, нели зависно од тоа која година во музичките училишта ја посетуваат. По моите информации, бидејќи јас и ова година ќе бидам член на жири комисиите, денеска баш ми ги пратија листите на ученици, има навистина огромен број. Во секоја категорија има преку 20-30 ученика, што е навистина задоволство да се биде таму и да се учествува на тој надпревар, бидејќи е квалитетен надпревар кој секој гитарист би сакал да го осети, нели, тоа чувство на голема конкуренција, на многу дечиња и така. Колку надпревари се одржаа досега и со какви награди се враќате од нив? Ова година гитаристите од музичкото училиште беа присутни на повеќе надпревари, како што рековте, и меѓународни и државни. Меѓународни бевме во Кавадарци, тоа е надпрва само за камерна музика. Ова година јас спремам трио и квартет гитари и таму освоја и триото и квартетот први места. Во Кюстендал, Република Бугарија, кој исто така може би најтежок од сите надпревари на кој што учествува ова година со своји ученици, таму квартетот освои второ место, триото трето место. Таму исто имаше и двајца солисти кои што освоја специјални награди. Во последната недела што се одржа државниот надпревар, на кој му претходи регионален и општински надпревар, каде учествува само солистите и се врати со навистина одлични резултати. Исто очекувам сега и од овој надпревар во Ниш да се вратат учениците со навистина добри резултати. Што ве мотивира и вас како професор да учествувате на надпреварите? Дали тоа се само талентираните ученици, нивниот труд, или пак и вие како професор чувствувате одредена сатисфакција кога взимате учество на меѓународни надпревари? Така, па единствено нешто што ме води и што ме тера да работам напорно со децата, тоа е нивната желба. Бидејќи јас имам многу ученици кои не сите, да кажем, имаат дарба, што е, нели, нормално, но сите имаат огромна желба, огромна сатисфакција кога ќе се спомне надпревар и сите се трудат да дојдат до некоја ниво за да се покажат во најдобро светло. Така да на кратко можам да кажам дека радоста кога некоја дете ќе освои некоја награда е непроценлива. И тоа е можеби најголемиот мотив секоја година да праќам толку голем број на ученици на меѓународни и на државни надпревари. Ви благодарам за краткиот разговор во вестите на Канал Вис. Благодарам.